Јас сум дудлач. Добро. На толку педери у земјава еден дудлач, помалце или повеќе, не прави некоја разлика. Тогаш ова мое обраќање можеме да го именуваме како „Исповедите на еден дудлач“. Сега да ви кажам како изгледа да си дудлач во Македонија. Стар дудлач. Затоа што 30 години наназад дудлам. Ова, на пример, од тоа дудлање често пати, многу пати, се случуваше да не добивам работа, да не добивам улоги. Немој сега да го земаш него, пример, на режисер ќе му кажат: „Тој е ваков, онаков, проблематичен, ненормален, анархолиберал“, на времето и такви сум имал квалификации за да се ова. „Ќе ви прави проблеми у екипа.“ А позадината на тоа било политички несогласувања, пример, директорот у тоа време, не сме на иста политичка опција, овај, туку сме на различни, тоест јас си пљукам по власта, тоест дудлам против власта, значи дудлам на опозицијата, а овој у власта. А јас сум дудлач. И ти нема да добиеш улога, за филм се прави муавет, серија се прави муавет, те нема, немој него, немој ова, него. Пошто ја и дудлам тогаш, пример, на опозицијата. Али дудлам. Што дудлач. Па имате други ситни работи од типот мобинзи, намерно понижување, ти дава да статираш у театар улога. Ако одбиеш, може да следат пенали, казни, евентуално откази. И тоа сум добивал на времето пред многу години, па среќа имало паметни луѓе у театарот, таа старата генерација. Па и влегле на тогашната директорка, па и рекле: „Не си игра играчки, човекот, врати го детето“, тоа време детето, врати го, млад бев тогаш уште и така на. Да, бе, дудлач. Да не ви зборам еден таков дудлач низ какви закани поминал у животот. Ради политички ставови у тој период, у тој момент. За содржината на заканите да не ви кажувам, замислете го нештото, исфантазирајте, замислете нешто најстрашно у глава и добите ја сликата како мене ми си имаат заканувано. Таа и едните, таа и другите. Таа некои у меѓуредови. Значи, кога бев и директор у Драмски театар, два пати по 6 месеци веде. Дури сум добивал писма со извонредно заканувачки содржини. Не мејлови, писма. Секретарката на рака вака ми го носи писмото и ми го доставува или портирот: „Ова е за вас, директоре.“ И отвараш внатре и читаш закани од најлош, овој, можен вид, со поддржани, подкрепени со соодветни илустрации. Да не ви кажам некои други работи. Да не ви кажам како му е на еден дудлач кога иде по улица и цело време се врти вака позади, да не го следи некој, да не ова, да не биде нападнат, да не вака, да не така. Тоа е судбината на дудлачот у земји кај што има многу педери. И добро, а да не ви кажувам работи од типот, добро, дудлачот, ко дудлач, не му даваат пример да работи на ова. Решил сам да работи, сам да прави стендапи, зашто тоа време, нели, не работела, овај, сам работел у фамилијата, единствено работел, три деца, мора пари. Па сум решил стендапи да работам. Па имате тука работи од типот, овие неќе да купат карта, оваа фирма или оваа општина или ова или она или што да е, кој да е, затоа што Сашо Тасевски, Сашо Тасевски, тој пљука по власта. Значи, пак сум и дудлал тогаш на опозицијата, веројатно, пошто сум дудлач. Али овие власта не купуваат карти, нели? Или работи од типот договорено све, пуна сала у некој град за стендап, ти откажуе на 5 дена, на 3 дена пред стендапот ти ја откажуе салата, затоа што не прерачунале добро овој со овие роковиве тамо, замислете, им се поклопило иста вечер да гостува у салата претседателски кандидат у тоа време, нели, па јеби га, мора да откажеме стендапот. И нормално се откажува стендапот и ти више не добиваш простор никогаш да играш овој више у таа сала во тој град негде во Македонија. Да не ви кажувам работи од типот 15 минути пред премиера ти влага директорка, препуна сала. 1500 луѓе, ти влага у гримиорна и ти кажа: „Еј, тој делот на генерална проба што го збореше за овој, за оној, немој, исфрли го.“ Знаеш, ти си имаш убава работа, плата си зимаш, си имаш, нели, овај, фамилија. Закани дека ќе бидеш избркан од работа, дека ова, дека може да ти се случи дрогица да ти најдат у кола, да те сопрат, да речат: „Ај, дигни тоа седиштето со возачко, нешто да видиме тука да ти најдат дрогата“, да. Тежок е животот на еден дудлач, да ви кажам ја, многу тежок. Е, добро, дудлач, дудлач. Гледам се овие ботојве, социјалдемократски, дудлач па дудлач. Добро, дудлач, дудлач. Еве да ви кажам вака нешто, дудлачов, уште нешто. За да знаете за понатака. За дудлачот велат луѓе, барем така допираат и до мене гласови ми рекле некои очи, велат дека дудлачот придонел барем еден до два пратеника плюс со своето делување анти-естаблишмент, која беа социјалдемокративе квислинзи на власт, дека со своето делување анти-социјалдемократите на Facebook, на социјалните мрежи, дека сум придонел барем ВМРО-ДПМНЕ да земе еден или два пратеника. Ако имам такво влијание, мислам, не знам што да кажам, импонира. Ја не верувам у тоа дека имам баш до тамо влијание за еден до два пратеника да можам да сум им набавил плюс на ВМРО-ДПМНЕ, а еве да кажеме дека е тоа така. Што импонира. Пошто дудлач мора да ми импонира. Е па, како да ви кажам, главната мантра, додека квислиншката Социјалдемократски сојуз беше на власт, главна мантра ви беше: „Е па, ако не, па ВМРО да го вратиме.“ Тогаш, у пар прилики, некој од нив, сме се сретнале случајно на улица, сум подвлегол негде у кафич, сум видел некој од нив, сум се поздравил ко шере, тоа, сум им рекол: „Само продолжете вака и ВМРО ќе го вратите.“ И така и би. Го вратија ВМРО, самите го вратија, со своето квислиншко делување пред се, со своите предавнички ова ставови, делувања против сопствениот народ и државата. Затоа го вратија ВМРО. Ако уште на некој не му е јасно. Не затоа што не сте го допраиле патот, не знам, Кичево Охрид, не затоа што, не знам, сте тренирале магариња како да рикаат или да се исправаат на две нозе или да прават колут напред, не затоа што оној, како се викаше, Албиново, што ви беше секретар тамо у партија, не знам, направил милиони така што ги собирал париве што ги добивале неговиве деца на роденден и, ове, на мекици кога ги викал, кога се раѓале? Не. Затоа не ја изгубивте власта. Власта изгубивте заради вашите квислиншки, слугински, поданички договори што ги направивте против Македонија и македонскиот народ со Грците и со Бугарите. И што шурувавте и со Грците и со Бугарите, и со ДУИ, Македонците да бидат избришани од страниците на историјата и од сегашноста на тлото на Европа. Затоа изгубивте. Не го почувствувавте, никогаш и не сте го почувствувале пулсот на овој народ. Мислите, како што ми кажа, се обиде да каже Агим Јунус, тоест го кажа тоа у емисија која бевме заедно, дека сме, за да, нормално, за некој начин да не понижи, сме биле кротки, сме биле мирни како народ, мравки, си можел нас да не гази што сакаш, ја му кажав: „Чекај, чекај, а не ти текне на гимиџиите кои беа?“ Кога го кажав тоа у емисија, да го подсетам дека да не продолжава со тоа понижување. Чи вие, пошто не учите, вие социјалдемократи, вие сте, како да ви кажам, вие сте полутани, вие сте лабораториски создадени. Вие немате однос кон сопствената држава и кон сопствениот народ. Затоа и вие изумувате таков факт дека владеете со некои потомци, еве, да не одиме поназад у историјата далеку, Самуил Александар, од понова историја. Значи, вие, затоа што мразите да знаете за историјата на својот народ, за потеклото ваше, за ова, за она, вие изумувате фактот дека вие владеете со некои потомци на гемиџиите. Малтене првите терористи во Европа, кои што, меѓу другото, по начинот како делувале, имале и високи етички норми во своето делување, биле терористи. Значи, поставува експлозив во брод, да го крене во ваздух, но јавува на властите дека бродот е миниран, да ги евакуира патниците или да не дозволи да влезат патници внатре, за да нема жртви. Имале високи етички начела во својата терористичка дејност. Да не кажувам дека колку од нив биле студенти во Сорбона, Морбона, значи, зборувале странски јазик, значи, биле фраеришта, бонвивани, боеми. И вие мислевте дека со тој народ може да се заебавате? Вие цврсто верувавте дека ако отидете да потпишете предавнички договори со бугарите и со грците со кои што го поништувате македонскиот народ, дека, еве, тоа ќе помине. Ќе помине малце пропаганда, ќе ги пуштиме оние говеда на што ви ги правеа спиновите што ви беа у пропаганда кај вас, тие лигушите невидени, да направат спинче две, три, четири, што седеа со разни шпиуни низ држава, по Охрид, Мохрид, странски шпиуни, вакви, онакви, ќе ви направат пет-шест спинови и тоа вака ќе помине и ником ништо. Се преигравте, се заебавте. Океј, ако вистина сметате дека сум донел барем еден или два пратеника на ВМРО со моето делување, одма ќе ви кажам, горд сум поради тоа. Горд сум поради тоа. И затоа велам, не смее никој, на ВМРО им кажам вака преку видео ролни, ме гледаат, ме слушаат, го знам тоа. Нема заборавање на она што го правеа и што сакаа да го донаправат ако останеа на власт социјалдемократите. Нема заборавање. Им кажав вчера и у видео ролна, кога, нели, повторно бев од некои такви ботови обвинет дека сум дудлач. Сакате државава да испраиме на нозе? Добро, сега не знам и овде што има дудлање, кога ќе им го кажам тоа. Сакате држава да Сакате државата да ја исправите на здрави нозе? Мора да бидете брутални кон непријателите на народот и на државата. Мора да бидете брутални. Поинаку не може. Затоа што ќе дојде денот, ако не сте брутални со нив, пак ќе ги донесете на власт, е тогаш ќе видите што е бруталност. Ја искрено мислам дека тоа више нема никогаш да се случи, СДС да дојде на власт. И го реков тоа, со сите сили ќе се борам, лично ја, понатака не навлегувам на други. Како Дудлач, лично ќе се борам, никогаш повеќе да не дојдете ни до позиција да примирисате власт. Со цела своја сила, умење што го имам, импакт во јавноста. Никогаш повеќе да не дојдете во власт. Затоа што за вас има материјали, материјали, секој ваш потег може да се неутрализира ко пувеш. И да не биде пострашен од пувеш на врапче во јавноста. Затоа што сте толку искомпромитирани, толку сте прљави. Затоа јас сега кога зборам и кога мислам дека ме слушаат овие од ВМРО-ДПМНЕ, се надевам дека ме слушаат. Мора да знаете дека ова што ви го кажуваме така, ако ништо друго, барем Шекспир сум го прочитал неколку пати. Знаете што се случува во драмите на Шекспир, оние што ги нарекуваат неговите трагедии? Кога ќе дое новиот крал на власт, прво што работи, се пресметува со своите непријатели, брутално. Првата работа што прави. А знаете како доаѓа после до падот на тој крал, до неговата трагедија, од кога ќе ја земе сета моќ? Доаѓа така што почнува премногу да им верува на тие околу него, на полтроните, кои што му викаат: „Најдобар си, најзгоден си, најако ебеш, најако ова, најако она.“ Ја не се сомневам дека во ВМРО-ДПМНЕ има, поготово некои помлади што се луѓе, што вистина се патриоти, имаат сериозни, овај, како се, искрено си го сакаат народот и државата, искрено сакаат да не ги повторат грешките од минатото. Оти знаат колку тоа може да биде фатално. Затоа и ги кажувам овие мои видео обраќања. Да внимавате, да не се заебавате, народот многу очекува. Дајте му пас на народот. Дајте му еднаш да се почувствува гордо, задоволно, среќно. Кај да отиде, негде на страна со крената глава да отиде. Дајте му го тоа. 30 години живееме како глувчиња, пикнати у некои свои дупки. Плаши се овој шо ќе, ова да кажам, плаши се она да кажам, плаши се шо ќе помисли овој, плаши се шо ќе помисли оној, плаши се ова, плаши се она. Живееме во страв, во тескобност некоја. До најситни атоми, како да, на нашето постоење. Затоа барам, покажете одважност. Средете ги работите. Не може повеќе амали, кои што се најголеми апаши и криминалци, да управуваат со овој народ, безмилосно да го плячкаат. За они да живеат у куќи од 2-3 милиони евра, народов да живее по голубарници, под кирија, или да нема кај да живее, или да нема што да јаде, или да не може на одмор да отиде и така натаму, и така натаму. А дека треба да бидете брутални, треба да бидете. Ова како сакате, сватете го. Или џа, или бу ви е работата. Иако Бо тој ве смета дека е ова дудлање, океј бе. Дудлање. И пак ќе ви кажам, ако вистина сум имал таков импакт у јавноста, да сум на некој начин да сум помогнал бајги да дое ВМРО-ДПМНЕ на власт, да, уште еднаш ќе ви кажам, горд сум поради тоа. Само шо тоа значи и одговорност од другата страна. Ако има луѓе, а имаше многу кои што бевме среќни, а немаме партиски книжки од ВМРО-ДПМНЕ, а бевме среќни кога дојдеа на власт, затоа што народот пак ги донесе на власт, затоа што толку беа кивни на овие предавнициве претходно, толку им беа бесни за све што правеа и за она што ништо не направија за нивното владеење. Бевме среќни. Потрудете се, ќе ви кажам, луѓето да останат во тоа расположение, во добро расположение. Да можат слободно да кажат: имаме власт, имаме држава, која што може и има волја и умење и систем на делување да не заштити како граѓани у било каква ситуација, од било каква закана, внатрешна или надворешна, реална, физичка или онаа другана, економска и така натаму, финансиска и така натаму. Тоа е горе-доле. Од дудлач попаметно и не можете да чуете. Толку ни е на нас дудлачите, толку дофрламе, јеби.